Abene odeo ima se ovcite. Баба ти колбаси прзе тамо со, со јајца. На скарата. Баба ти прзе колбаси да и јајцата на скарата. Ај, чека да видим. Ај, кој пробужим на баба? Полека име, полека. Име полека. Така ќе ти дојде зајчето како скока, дај. Кај си име? Затвори вратата.